Општина Македонска Каменица е меѓу првите општини кои ја поддржа иницијативата и стана дел од големото европско семејство за рамноправност меѓу половите во локалните заедници. Ова е потврдено со потпишувањето на Европската повелба за еднаквост од страна на градоначалничката на општината Соња Стаменкова. Според неа, со потпишувањето на повелбата, оваа рударска општина станува дел од една силна иницијатива за рамноправност меѓу мажите и жените во локалните заедници. И уште една силна порака од Македонска Каменица, која што важи за традиционална средина, е пораката во која што и мажите се надминаа, бога ми и жените си ја покажаа силата. И тука е градоначалник, градоначалничка, во која што ќе имате и силна поддршка и водач за еднаквите права на жените. И како јас што милувам да кажам, не сме ние помалку застапениот пол, барем не овде. Благодарност кон сите вас. Стаменкова потенцира дека сѐ уште треба да се работи на овој план. Потпишувањето на повелбата е поттик и прв чекор за надминување на разликите. Целите и активностите кои ќе ги реализира општината на овој план ќе бидат опфатени со акциониот план што ќе го изработи општината. Дел од потпишувањето на повелбата беа и културните настани со кои општина Македонска Каменица свечено го одбележа овој чин. Во Основното училиште Свети Кирил и Методиј беше отворена изложба на цртежи, а младите од општината се претставија со литературни творби на тема „Сите сме еднакви“.